Штетите од поплавите кои ја зафатија Македонија годинава се скоро целосно исплатени, велат од Сојузот на земјоделци, а се исплаќаат и субвенциите на земјоделците кои досега не ги добиле за 2014 и 2015 година. Во наредната година македонските земјоделци влегуваат со надеж дека барањата кои што ги имаат ќе бидат усвоени од владата, со која, како што велат, имаат добра соработка. Посебно сега, бидејќи станува збор за поголемо производство на храна, менати овие климатски услови, ќе побараме од новата влада или од оваа влада сега, во оние реони каде што нема системи за наводнување и нема такви услови, да се обезбедат субвенции за копање на бунари со кои што нашиве земјоделци ќе можат да бидат посигурни во организирањето на своето производство. Од Сојузот на земјоделци велат дека почетокот на откуп на тутунот е ветувачки и се очекува земјоделците да добијат добра откупна цена. Добро е што Земјоделската инспекција на Македонија се напати дека на сите откупни пунктови ќе има своји претставници кои што ќе вршат контрола како и на кој начин се спроведува откупот на оваа култура. Во текот на оваа година невладините аграрни организации имаа бројни средби со премиерот на Република Македонија, каде ги истакнаа своите нерешени прашања и проблеми, кои, како што велат, во голема мерка се веќе исполнети.